Продолжуваме со предвидените содржини за овој дел од утринскиот брифинг. Белодробието на Македонија, Шумскиот фонд доби сериозен удар. Годинава шумските пожари оставија пустош на над 10.000 хектари шуми. Дополнителен проблем предизвикува пустошењето од страна на дивата сеча, стимулирана од големиот интерес на граѓаните за традиционално загревање на домовите во зимскиот период и секако од профитот. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека околу 50% од домакинствата во земјава се греат со огревно дрво, а со оглед дека оваа грејна сезона не затекна и енергетска криза, се предпоставува дека бројот на домакинства кои ќе прибегнат кон овој начин на грејење ќе се зголемува, диктирано од високата цена на струјата. Со каков шумски фонд располага Македонија и какви стратегии се планираат за негово обновување, во продолжение разговараме со директорот на јавното претпријатие Национални шуми Јулијана Николова. Јулијана, добро утро. Добро утро, добро утро до сите еренобудни што не следат. Ви благодарам за поканата. А вината за шумските пожари најчесто се лоцира во човечкиот фактор, така беше и годинава. Крајно време е да се престане со девастирање на шумскиот фонд, а тоа може единствено да се постигне со подигање на јавната свест. Ве прашувам, каква е состојбата со шумскиот фонд во моментов и колка ви се штетите од пожарот изминатава година? Сите знаеме и јавност информирана дека оваа година беше посебно истакнато, за жал, шумските пожари, затоа што и самите сме сведоци, посебно во Малешевскиот дел изгоре, многу голем шумски фонд, некаде околу 500.000 метри кубни шумски фонд, над 11.000 хектари, што е навистина огромна штета. Ние како јавно предпријатие стопанисуваме со 90% од шумскиот фонд во Република Северна Македонија, така што нашата основна цел не е само стопанисување, туку и нега и заштита на шумите, и ние на тоа посветуваме сериозно внимание. Затоа, во периодот кој што следи, следуваат мерки кои што, нели, секако ќе ги разговараме во текот на емисијата, и се тоа нешто ќе биде превземено од наша страна, за да ја санираме штетата, за да ја повратиме изгубената дрвна маса, односно да ја вратиме сите оние екосистемски услуги што ни ги нуди шумата, не само како бенефит во смисла на енергетски извор на загревање, како што рековте, дека над 50% од домакинствата се греат на дрва, туку и сите оние услуги кои што ги дава шумата, знаеме тоа се и климатските промени, екологијата и многу други фактори. Така, Јулијана, некаде дојдов до податок дека проценките се начелно дека е направена штета од 31,1 милиони евра од пожарите летово. Што се прави со пожарените дрвја и како потоа се подготува теренот за негово повторно пошумување? Така, законски определено, кога имаме шумски пожар, би тргнале ви од почетокот од самата заштита. Ние секоја година изработуваме годишни оперативни планови со кои што предвидуваме човечки ресурси, технички ресурси со кои што ние би се справиле со евентуалните пожари. Така што кога избурнуваат пожари, нашите луѓе, шумочуварите кои што го забележуваат пожарот, веднаш јавуваат до нашите подружници и тие се први кои што излегуваат на терен и пристапуваат кон гасење на пожарите. Значи, годинава имаше и може би над 200 пожари кои што не дојдоа до јавноста, затоа што нашите вработени успешно се справија уште во почетокот. Доколку тие проценат дека не можат да се справат со пожарот, веднаш ги известуваат останатите служби, тука се Центарот за заштита и спасување и така натаму, и тие организираат понатаму како ќе оди справувањето со огнената стихија. По завршувањето на пожарите, секако нашите екипи остануваат и до самиот крај учествуваат во гасењето на пожарите. По завршувањето на пожарите, односно кога ќе се изгасат, веднаш излегуваат наши екипи на терен, кои што вршат проценка на сето оно што е настанато како штета. Тие ја утврдуваат штетата, потоа излегува инспекторатот за шумарство. Исто така, тие прават записници во однос на штетата која што е направена и тие записници нас не обврзуваат да направиме анекси на нашите планови, бидејќи ние имаме 10 годишни планови, тие ги нарекуваме основи кои се на некој начин како катастар на шумските единици и тие предвидуваат какви сортименти има, која количина и така натаму.
И во однос на тие записници, ние ги изготвуваме анексите кои ще утврдуваат ново настанатата состојба. Тие записници исто така нас и законски не обврзуваат во рок од 2 години да извршиме санација на теренот, што подразбира чистење на теренот и подготвување за садење или природна обнова, односно одгледни мерки кои што ќе допринесат за се обнови целиот тој шумски фонд што е изгубен во меѓувреме. Колку време ќе биде потребно за да се санира предизвиканата штета од пожарите? Искрено, оваа година штетата е многу голема. Ако споруваме за 5000 метри кубни дрвна маса, тоа е едно наше годишно производство, така што на вистина ќе биде потребно време сето тоа да се доведе во една нормална, ајде да речеме, пристојна состојба, би кажале народски, инаку, нели постат стручни термини, саниран терен и сето тоа. Ние веќе пристапуваме, анексите готови си изготвени, веќе пристапуваме со чистење на теренот и сигурна сум дека ќе успееме во законскиот рок да ги доведеме во потребната состојба. Споменавте, така, споменавте дека имате долгорочна стратегија за пошумување и за обновување на шумскиот фонд, но јавното предпријатие Национални шуми има стратегија и секоја година да врши пошумување со цел одржување, но и зголемување на шумите. Така. Колка ви површини на годишно ниво се опфатени со засадување на нови садници и дали се успева да се замени на некој начин угинатиот со нов шумски фонд? Така, секоја година ние правиме нови планови, се со цел за да имаме одржливо работење. Никогаш не сме оно што ќе биде посечено или уништено, изгорено, да биде поголемо од оно што ќе се обнови. Затоа секоја година, на крајот на годината, правиме проценки за следната година во однос на тоа кои се потребите и кои се можностите. Можности имаме, бидејќи имаме сами производство на висококвалитетни садници од сите видови, така што планирањето се прават, еве и за годинава имаме соодветни планирања, но исто така, би сакала да нагласам дека освен пошумувањето постојат и други одгледни мерки кои што допринесуваат до на некој начин природна сукцесија. Бидејќи знаете каде што е изгорено, понекогаш и сами од оздола си подникнуваат нови дрвца. Е сега проценка е тука на експертите од нашето предпријатие во соработки со факултетот секако, дали треба да одиме со пошумување, дали треба со одгледни мерки само да направиме на некој начин пат да овозможиме природно само да се израсне, тие прават проценка како е најдобро да постапиме во одреден момент и ние согласно тие проценки постапуваме. Интересно е тоа што шумскиот фонд во нашата држава секоја година се зголемува. Покрај сите што ги имаме, ајде, нели, политички коректно ги велиме предизвици, не проблеми, како што се дивата сеча и пожарите, сепак, шумскиот фонд секоја година се зголемува. Делот тоа не можеме да се препишеме сите заслуги на себе. Секако делот тоа е поради тоа што голем делот селата веќе немаат жители, па само имаме природно растење на нова вегетација. Во голем дел е секако и наша заслуга со сите одгледни мерки и пошумувањата. Можам слободно да кажам дека еве кога имаме потреба за нови пошумувања, многу тешко наоѓаме површини, бидејќи се што е шумска површина веќе има посадено дрвца, има природна сукцесија, така што она што се голени делови каде што нема, тоа се најчесто пасишта, бидејќи пасиштата се веќе сосем друга категорија катастарска и таму законски е друг субјект кој што стопанисува и таму немаме право, секако пасиштата се имаат сосем друга намена. Добро, бидејќи процесот на пошумување е скап и долготраен, за да се зголеми бројот на засадени дрвја на цела територија, неопходно е и проширување на соработката со сите субјекти, вклучувајќи ги и локалните самоуправи. Каков е интересот и каква е нивната вклученост во процесот? Ние имаме одлична соработка со локалната самоуправа. Во секако и во овој процес што беше сега на големите пожари, бевме постојано соработки со градоначалниците, разговараме, ги утврдуваме потребите. Сепак, значењето за локалната заедница е најголемо, бидејќи знаеме дека во голем дел од нашата држава и оваа гранка е и многу значајна стопанска гранка што која што се занимаваат луѓето, не само од еколошки аспект, туку и од економски аспект. Затоа заеднички постапуваме, заеднички ги вршиме сите оние работи кои што можат да се вршат заеднички, се што е на административно, секако секоја институција има своја улога
и ние заеднички постапуваме. Секако тука мора да нагласам дека клучна е соработката меѓу институционална во сите институции кои што се вклучени во овој процес. Тука би ги напоменала шумската полиција, инспекторатот, но исто така и МВР полицијата, кои што секако по завршувањето на овие пожари, тие ги водат понатаму постапките за утврдување на причините, на факторот кој што придонел да дојде до пожарот. От тука натака и ние немаме дел, нашиот дел завршува до процентите и пошумувањето. Јулијана, во интерес на времето, накратко уште неколку прашања би сакал да поставам. При процесот на пошумување, уништениот дрвен фонд се заменува со автохтон вид или пак се бираат видови кои се потешко запалливи, да речеме на некој начин? И во таа насока, повторно, се консултираме и со професорите од факултетот, но и нашите вработени тука, кои што имаат на вистина добри, одлични знаења во тој дел, тие прават најдобра проценка, бидејќи не секогаш се заменува со истиот вид што бил уништен. Бидејќи доколку не се заменува со истиот вид, на тој начин се добива впечаток дека санирајќи една штета, може да се предизвика друга штета, односно да се наруши биодиверзитетот. Водиме сметка комплетно за тоа, меѓутоа, знаете, најдобро е на тој предел оно што најдобро вира. Не значи дека нешто само никнало, дека тоа е најдобро за таму, за тој предел. Секогаш се бира во однос на почвата, во однос на климатските услови, во однос на висината. Меѓутоа, секако се внимава сите видови да бидат застапени, да немаме промени, да немаме уништување на она што значат видови, растенија, различни дрва, така што се води сметка за се. Тоа го оставаме во делот на експертизата на вработените и факултетот. Така, грејната сезона е во полнек, интересот за огревно дрво е голем, особено по најавите за поскапување на електричната енергија од јануари следнава година. Како тече сервисирањето на барањата на граѓаните за огревно дрво и дали добивате нови барања? Така, ние имаме различни типови на продажба. На луѓето продаваме на физички лица, продаваме на секако на разни субјекти, приватни физички лица, фирми и така натаму. Најчесто луѓето однапред си уплаќаат и ја добиваат испораката, она што си уплатиле, каков вид на дрво, која количина, луѓето ја добиваат. Меѓутоа, сега имаме веќе многу нови барања кои што се трудиме да ги сервисираме и колку успеваме во дадено време, бидејќи знаете веќе и временските услови се променија, малку е потешко, но сепак навистина подружниците и луѓето кои што се вработени во шуми се максимално посветени да успееме да ги снабдиме луѓето, бидејќи навистина при овој степен на развој на државата, каде што 50% од домакинствата се греат на дрва, мора да излеземе во пресрет и да ги снабдиме, но сепак постапуваме согласно нашите годишни планови. Никогаш не можеме да излеземе надвор од бројката која што е предвидена, бидејќи тоа е единствен начин што би значил одржливо шумарство. Јулијана, уште едно прашање за крај. Колкава е цената за метар кубен во моментов и како се формира истата? Ценовникот наш е малку покомплициран затоа што зависи од сортиментот, зависи од начинот на продажба, дали се продава од склад, дали на шумско камионски пат. Така што имаме повеќе позиции на продажба, ќе кажам една просечна цена е некаде околу 2500 денари, 2450 за огревно дрво, таа една просечна цена. Сега зависи дали е бука, дали е дап и така натаму. И да нагласам дека ценовникот наш го утврдува владата. Тој ценовник последна промена има претрпено 2009 и тоа многу мала, што значи дека цените се одамна замрзнати, односно останати како што биле пред многу години. Разликата, може би треба и повеќе да објасниме во јавноста, наша грешка е што може би не објаснуваме доволно во јавноста, каде што гледаме дека има повисока цена, тоа се приватни складови кои продаваат, бидејќи цената не е регулирана со регулаторна комисија, приватните што стопанисуваат, се формираат сами цената по пазарни услови, така што поскапата цена е од приватните складови. Темата нашите е широка. Цени се фиксни. Така, темата е широка, секако има уште многу прашања на кои што треба да одговориме, меѓутоа и времето не е кратко. Јас тука ќе ти се заблагодарам за ова денешно гостување во утрински брифинг и секако ќе договориме и наредно гостување да одговориме на останатите прашања. Јулијана, ти благодарам за ова гостување во утрински брифинг. Ви благодарам вас за можноста, ќе ми биде драго.